видите каква топка најдов. Многу е убава. Сакате да играме нешто? Да! А што да играме со оваа издишена топка и лесна? Одбојка! Колку е убав овој ден што ме подсетува на летото. А јас со братучет ми на плажа игравме одбојка. Да. Како на плажа? Ајде да замислиме дека сме на плажа да играме одбојка. Ајде! Ќе одиме да побараме на местото кај што ти панна и ќе ја најдеме. Хајде. Јас ќе бидам судија, вие ќе бидете група А. А вие да бидете група Б. Ние сме група Б. Е, добро ли, дали било Б или Б? Топката. Ајде да земеме стапче. Да, може да земеме стапче. Ајде, ние ќе најдеме стапче. Е, дечки, мислам дека играте ни деца со нашата топка. Ја крада, ајде да одиме. Дечки, тоа е нашата топка. Они ни украдува. Ајде, се закачи на дрвото топката. Да, се закачи на вистина топката на дрво. Ајде, дојдиме да се обидеме да ја извадиме. Не знам дали со толку мали стапчиња ќе успееме да симнеме топката. Па може би. Па взеди да се обидеме. Пробај да го фрлиш стапчето. Виктор добро рече, нема се толку мали стапчиња да ја симнеме топката. Дефинитивно ни треба поголем стап. Во право си. Е, сега како да најдеме толку долг стап? Хотелка во двор мора да има големо стапче. Ја ќе го најдам големо. Така, како бе ви ваша? Наша е! Ја изгубихме! Чекайте, јас ќе кажам! Јас ја најдов во дворот! Се извинувам! Го прифаќам! Извинувањето! Добро, ајде сега сите да ја симнеме топката! Ајде! Играме заедно? Да, многу играме заедно.